И ја укапирав нешто. Има да направиме многу јак бизнис од овде. Има да пласираме на пазар во ЕУ нашиот најубав производ, нашето драгоцено, шо? Домашно ајварче. Ау. Трак! Ај пробај да видиш. Мое мелено, мое љупено, мое спржено, све со Жана и што е најбитно, ова ајварче не пред мустаки кој ќе го јаеш. Супер ти е приказнава за ајварот. Веќе сме пласирани на сите рафтови по европскиве и светските маркети. Ама знаеш што е најголема гордост наша? Затоа што сега сме закуска на годината за 23-та Taste Atlas Award. Нашиот ајвар веќе си има и плус етикета. Како велат, македонскиот кавијар. Е, па ништо, тоа ќе пробам со макало. Знаеш што е исто битно, што Европа многу вложува во развој на руралниот туризам и на органското производство. Од причина што таму го гледаат најголемиот потенцијал за европските земји и тоа е начин како да се справиме и со климатските промени. Ама и кај нас има многу убави такви истории. Можам да ви споделам некоја од нив. Чекај. Земи воздух, бре, дете, земи воздух малу. Колку апне, бе, Чекај, сега стои за да може Стевче и да гледа и да ужива во храна. Е, повели. А, гледаш? Ова е супер приказна.